Говор на омраза, лажни вести, предвремено започнување на кампања, изборна корупција, злоупотреба на јавните ресурси, злоупотреба на службената положба, притисоци, закани и уцени се дел од предизборната палета на политичките структури што Цивил ги нотира за време на сите изборни процеси досега. Без будно око на набљудувачите, организациите за човекови права и слободи и на сите свесни и совесни граѓанки и граѓани, тие појави би поминале незабележано, без оглед на тоа дали институциите се зајакнати или не и без оглед на степенот на владеењето на правото. Една од најважните компоненти на еден изборен процес е токму мониторингот што го спроведуваат непартиски и невладини структури, групи и поединци. Затоа Цивил повикува на вклучување во долгорочниот мониторинг на изборниот процес. Овој повик се однесува на соработниците и долгорочните набљудувачи, како и на сите членови и поддржувачи, учесници на семинарите за граѓанско новинарство и други заинтересирани граѓанки и граѓани. Не постои непотребна или неважна информација, напротив, сите информации се добродојдени. Сите што сакаат да помогнат во изборниот мониторинг можат тоа да го направат на начин што им е најлесен. Прифатливи се можни формати: видео снимки, фотографии, скенови од комуникација или постови на социјални мрежи. Извештаите, односно пријавите, може да се испраќаат во порака по електронска пошта или лично во седиштето на организацијата во Скопје. Воедно Цивил ја информира јавноста дека во тек е и конкурс за долгорочни и краткорочни набљудувачи на изборниот процес. Заинтересираните може да аплицираат преку онлајн формулар, лично и преку електронска пошта.